Каков партнер одговара на Стрелец? Стрелец, авантуристот и истражувачот на зодијакот. Ако сте Стрелец, знаете дека животот за вас е бескрајно патување, исполнето со возбуда, нови искуства и слобода. Во љубовта вие не барате обичен партнер, туку некој кој што ќе го дели вашиот дух за авантури и ќе ја поддржува вашата жед за живот. Во ова видео ќе откриеме кој е вистинскиот партнер за вас, каква врска ве исполнува и што е тоа што ви го освојува срцето. Карактеристиките на Стрелецот во љубовта. Ти како огнен знак, кој ја цени слободата, авантурите и искреноста, бараш љубов која е спонтана, страсна и искрена. За тебе љубовта треба да биде динамична и возбудлива. Не те привлекуваат рутини. Ти бараш партнер кој ќе внесе енергија и возбуда во твојот живот. Слободата е клучен елемент во твоите врски. Сакаш партнер кој ќе ја почитува твојата потреба за независност. И секако внесуваш позитивна енергија во секоја врска и секогаш гледаш на светлата страна и инспирираш други да го прават истото. Какви партнери најмногу одговараат на Стрелецот? Твојот идеален партнер треба да биде некој што сака да патува, истражува нови култури и пробува нови нешта. И секако ја почитува твојата слобода. Не можеш да бидеш среќен или среќна со некој што е премногу посесивен или љубоморен. Ти треба партнер кој ти дава простор да бидеш своја или свој. Како љубовитен знак, ти сакаш да учиш и да ги прошируваш твоите хоризонти. Партнер што ќе те инспирира со своите идеи и разговори е совршен за тебе. Идеалната врска за Стрелецот. За Стрелецот врската треба да биде место каде што ќе се чувствува слободно и возбудено. Идеалниот партнер е оној кој ќе биде подготвен да го спакува куферот и да тргне на патување без долго размислување. За тебе врската треба да биде забавна и без премногу сериозност. Ти сакаш партнер кој ќе знае да се смее и да ужива во секој момент. И иако сакаш независност, врската во која двајцата партнери имаат заеднички цели и соништа е она што те прави среќен или среќна. А кои хороскопски знаци најдобро се вклопуваат со Стрелецот? Овен. Како огнен знак, Овенот ја дели твојата страст и ентузијазам за животот. Заедно можете да создадете динамична и енергична врска. Лав. Лавот ја дели твојата самодоверба и љубов за авантури. Со него можеш да имаш врска полна со возбуда и љубов. И Водолија. Водолијата ја разбира твојата потреба за слобода и интелектуална стимулација. Заедно можете да истражувате нови идеи и искуства. Совети за Стрелецот во љубовта. Секако, иако си инспиративен партнер, еве неколку совети за да го најдеш и задржиш вистинскиот или вистинската. Да бидеш внимателен со зборовите. Понекогаш твојата искреност може да звучи грубо. Обиди се да бидеш повнимателен или повнимателна за чувствата на партнерот. Не бегај од обврски. Иако сакаш слобода, вистинската љубов бара и малку посветеност, односно посветеност. Научи да го балансираш тоа. И покажи емпатија. Твојот партнер може да има различни потреби и темпо. Обиди се да бидеш трпелива или трпелив и да покажеш разбирање. Твојата љубов е како патување, полна со возбуда, страст и искрени моменти. Кога ќе најдеш партнер кој ќе го дели твојот дух за авантура и ќе ја цени твојата потреба за слобода, твојата врска ќе стане вистинска приказна за паметење. Но најважно е да останеш свој или своја, бидејќи токму тоа е она што те прави посебен и посебна. Ви благодарам. Поздрав, до наредно слушање.